ne podsjeti ova, da li je fer da se kaže ne. Ako go vidite pacijentot i ako slušite lekar, ako je pred vas i ako je dete, nikogaš ne je fer da kažete ne. Така да едно интервју имав за Весникот Вест пред точно 8 години, 2006-та, 25-26 феврари 2006-та, во кој на новинарката и кажа што е најфер да се одлучи. Тоа што, ако се сеќавате, се донеса буџети под сугестија на ММФ, Светската банка, проекти, каде што сека ординација здравствена, односно болница, доби фиксни буџети според предходните 3 години просек. Тоа значише дека клиниката, да речеме за неврологија, мислам дека спомнавме, една клиника Преска, кај болните од мултипла склероза, место 200 до тогаш лекувани, може да лечи 60. Им рековме, бујрум на докторите, вие се стручни, направите селекција. На моите предавања, кои јас ги држав и понатаму, доаѓа болни од мултипла склероза, пред се студенти. За после предавањето да речат да не бидат на тој список, уплашени дека тоа ќе се случи. И во ова интервју, јас оф рекорд и реков на новинарка дека најдобра е лотарија. Ако веќе докторите викаат дека се сите исти, ги селектиравме до тука, понатаму не можеме, и како да изгледа таа лотарија? Па викам, најверојатно на телевизија ќе седнат. Тие ќе има селекција и на крај тие 20, едниот останува да живее, другиот ќе се гушнат и тоа е најфер. Викам, ова немој да го објавиш во Весници. Не, вика, не сум луда да го објавам. На насловната страна излезе тоа. Ево, овде. Ке преживе оној што ќе биде излечен на лото. Ова е дел од насловната страница. Ова е вистина што кажа, тоа го мислев, ако ме прашат најфер, ја стварно не знаев. Највече не може да спијам. Што ќе се случи со тие пациенти кои ги гледав? Бев достапен, ги примав кај мене. Тоа знае повеќе сега Маја да каже како изгледа. Меѓутоа, кога видите конкретниот случај, е навистина тешко. Па почнаа телефони, пред да излезе Весникот, ми се јави министерот за здравство, знаете кој беше тоа, па министерот за финанси, дека треба да се одам, викам, ја два и чекам, па што се вие буџети, најлесно е човек да избега, ако знае што се случило. Така да не може, сум имал уште еден случај, повеќе случаи, меѓутоа, например, доаѓа подпис од три професори од педиатрија кои кажуваат дека детето треба да прими фактор 7 во текот на попладнето. Ако не го прими, ќе умре, ќе искрвари. Преден случај на такво дете кој е алергично на фактор 8. А фирмата која го дистрибуира фактор 7, да е на тендер, добија си има цена, нормално количините не може да се вклопат, во здравството тешко може тендерските количини, чинеше 6 милиона денара. И треба да се решите дали е фер да кажете не. Ако го знаете детето, треба подпишете. Тоа се случи да јас сум тој што треба да подпишам по пладнето, а веле другијата рече, ние веднаш ќе го однесеме лекот и детето ќе го прими. Веле другијата немаше да го однесе лекот, ако не се подпиши, детето ќе искрвареше. Тоа се случи во таа година кај ист пациент 3 пати. Значи, за едно дете и во Македонија се потрошиле 300.000 евра, се уште живо детето, овише не е дете, е момче, колку што се трошат понекогаш за лекување во странство. Значи, наистина е тешко да се каже не ако одите од лекарски аспект. Некогаш кога се носеа буџетите, реков, најдобро е да следниот директор на фондот не биде доктор и по некој начин да не биде во контакт со, директно со пациентите и нивните фамилии, кога треба да ги носи овие решенија, доколку он сам ги носи. Најдобро е да ги одношат, како што денеска кажавме, да се сите стручни лица и сите заедно да кажат што е најдобро. Меѓутоа, да не се изложува некој поединец, како што се случува по некој со министер или со директор на фонд, да сам одлучи и пресече, што е на вистина и фер и нефер, зависи од која аспект гледаме.